Во саботата започна изградбата на тир с Доната во општина Виница. На поставувањето на камен темелникот присуствуваа премиерот Никола Груевски, вице-премиерот Владимир Пешевски, министерот за економија Беким Незири, директорот на дирекцијата за ТИРС Виктор Мизо и градоначалникот на Виница Емил Дончев. ТИРС Виница се простира на површина 21 хектар и е составена од 10 парцели. Се наоѓа на 2 километри од Виница, 5 километри од Зрновци и на 10 километри од Кочани. Зоната, како што истакна премиерот Груевски, ќе има и соодветен патен приклучок, а од особена важност ќе биде изградбата на автопатот од Скопје Штип, експресниот пат од Штип до Кочани, на мощниот развој на патната мрежа во овој дел од земјата, меѓу кој и надградбата на магистралниот пат што води до Делчево. Оваа зона ќе биде успешен проект. И во своите рамки ќе вдоми повеќе нови фабрики во овој регион. Тоа ќе значи нови работни места, заживување на регионот и подобар животен стандард за голем број граѓани кои својата екзистенција ќе имаат токму во оваа зона. Ги поздравувам и напорите на локалната самоуправа која што отвори индустријска зона и веќе продаде голем број на плацови, меѓу кои што еден на странски инвеститор од Австрија кој што го најавивме пред извесен период. Оваа зона, заедно со таа зона, ќе представуваат сериозни индустријски бази кои ќе отвораат нови работни места во овој регион. Оваа зона ќе вработува во едни налоги кога ќе се изградат фабрики, кога ќе се заврши зоната и ќе се изградат фабрики. И од Виница, и од Кочани, и од Зрновце, но и пошироко од сите околни населени места. Таа воеднина ќе даде подобар живот на многу луѓе кои живеат во овој регион и ќе биде место на нивна екзистенција и посреќен живот. Исто така ги поздравувам и напорите на општина Кочани, која што го следи истиот пат и која што веќе привлекува инвеститори во својата зона од Америка, од Холандија, а се надевам воеднина и од други држави. Концептот за изградба на ТИРС, според вице-премиерот Пешевски, е дел од стратегијата за привлекување странски инвеститори, што ќе возможи подобар економски развој. Зоната овде денес што ја почнуваме, верувам дека ќе биде една од поуспешните. Овај концепт кој што досега даваше резултати, голем број на компании дојдоа во зоните, но ние се трудиме да креираме клима и за оние компании кои што се надвор од зоните. Токму овде дека во скоро време, значи и други компании кои што нема да бидат во зоната, но имаа донесена одлука да се базираат во Источна Македонија, ќе отворат своји погони, но нашата цел е да привлечеме не само оние кои што се надвор од зоните, туку и инвестиции кои што под вообичаени услови можеби не би дошле во Македонија, но сепак да дојдат кај нас, затоа што треба да го зголемиме капацитетот на економијата. Таа сама по себе знае да генерира определен раст, но ако е поддржана со правилни економски политики, тоа раст може да биде некој пат и два пати, три пати поголемо од она што би се случувало доколку ништо не се прави. Министерот Незири смета дека ТИРС во Виница ќе донесе голем економски бенефит за жителите од оваа општина, а почнувањето на изградбата на зона и во Берово ќе даде економско заживување и рамномерен развој за целиот источен регион. Виница и Кочани, покрај со земјоделство, може да се пофалат и со текстилната, прехранбената и дрвената индустрија. Ова зона ќе биде нова шанса за нив, како и одлична можност за македонските компании кои имаат намера да учествуваат во градба, да конкурираат за избор, на тој начин потенцијално да придонесат за својот бизнис. Изградбата на зоната во Виница според градоначалникот Емил Дончев ќе значи подобри услови за нови инвестиции и отворање нови работни места. Поволните услови за нови инвестиции што ги нуди нашата држава придонесоа да ние како општина изградиме уште една индустријска зона со 10 парцели на кои веќе се градат нови капацитети. И оваа ТИР зона која денес ја почнуваме ќе биде нова можност за нови инвестиции и нови работни места. Владата на Република Македонија ја препозна атрактивноста на ова место, место кое се наоѓа на тромеѓето на општините Виница, Кочани и Зрновци, и ова место ќе нуди вработување на жителите на трите општини. На поставувањето на камен темелникот присуствуваа и градоначалникот Ратко Димитровски, Блаже Станков и партеникот Иван Иванов и представници од локалната самоуправа на Кочани.